Рускиот председател Владимир Путин изјави дека не е посебно загрижен од можното распоредување на тешко оружје и дополнителен број војници на НАТО во Источна Европа. Секако, секи анализираме и тоа внимателно. До сега не гледаме дека тоа би не натерало да сме посебно загрижени, рече тој. Председателот Путин по средбата со председателот на Финска, Саули Нинисто, додаде дека Русија единствено е загрижена за собствената одбрана. НАТО доаѓа на нашите граници, ние не одиме некаде, рече Путин, додавајки. Если кто-то ставит под угрозу какие-то наши территории, то значит мы соответствующим образом. Ако некој представува опасност за некој дел од нашата територија, тоа значи дека ние ќе мора да ги пренасочиме нашите оружени сили и нашата модерна моќ врз тие територии од каде што доаѓа заканата. Што друго да правиме? Путин забележа дека Русија била најмногу загрижена од долгорочниот НАТО проект за изградба на ракетен одбрамен систем во Европа. Предходно тој објави дека Русија до крајот на годинава ќе го зголеми нуклеарниот арсенал за дополнителни 40 интерконтинентални ракети. Тој додаде дека во исто време ќе биде готова и нова нуклеарна подморница. Ова предизвика многу реакции на Западот. Мислам дека никој не сака да се врати во студената војна, оцени американскиот државен секретар Џон Кери додавајки. Секако дека ме загрижува, ние се обидуваме да се движиме во спротивна насока. Го имаме договорот старт, имавме огромна соработка од 90-тите години на минатиот век, особено во намалувањето на нуклеарното оружје на територијите на поранешните советски републики. Сега никој не сака да види дека одиме наназад, рече Кери. На најавата на Путин за зголемување на рускиот нуклеарен арсенал реагираше генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг, која ја оцени за опасна, неоправдана и вознемирувачка. Односите меѓу Русија и Западот се на најниско ниво од почетокот на кризата во Украина. Западот ја обвинува Москва дека ги вооружува проруските бунтовници во источниот дел на Украина, што Русија постојано демантира. Најавата на Путин дојде по информациите дека Соединетите држави се подготвувале да разместат тешко оружје и околу 5000 војници во европските земји кои граничат со Русија. Во меѓувреме, командантот на американските сили во Европа, генерал полковник Фредерик Ходжис, за руската новинска агенција ТАС изјави дека се уште немало никаква одлука за разместување тешко оружје и опрема надвор од Германија во Полска или во другите источноевропски земји. Според него, евентуалното такво разместување нема да представува кршење на мировниот договор меѓу Вашингтон и Москва, подпишан во 1997 година, бидејќи со него се дозволува разместување сили кои не се многу големи или значителни.